Подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во општина Виница ги направи првичните проценки на штетите од неодамнешните поплави. Според проценките на надлежните, 280 до 300 хектари е површината која била зафатена со првиот бран поплави, меѓутоа директна штета е нанесена само на 90 хектари. Најмногу настрадале површините под ориз и есенски жита, кои се во непосредна близина на коритата на реките Осојница и Брегалница, чие излевање беше и најголемо за време на поплавите во Виничко. Некаде околу 34 хектари, се истакнува во соопштението на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Виница, се целосно уништени од наноси на песок или се комплетно однесени од водата. Во тие 34 хектари, 5 до 10 хектари се површени со есенски култури, претежно пченица и јачмен. Инаку во општина Виница има доставено над 40 барања со пријави за штети од граѓани, најмногу за земјоделски површини и паднати ѕидови од свлечување на земја. Меѓутоа, надлежните во општина Виница сѐ уште немаат пресметано финансиска конструкција за направените штети од поплавите.